Беше тоа на 3 септември 1901 кога на патот од Банско кон Симитли кај местноста под Пренаскала, четниците на Јане Сандански и Христо Чернопеев ја киднапираа протестантската мисионерка мис Елен Стоун и незината придружничка Катерина Стефанова Цилка. Јане Сандански побарал 25.000 лири откуп за да ја ослободи американката, што му биле исплатени, и со тие пари ВМРО купило оружје за Илинденското востание кое се кренало по 2 години. Беше тоа на 3 септември 1933 кога во Софија излезе првиот број на весникот Македонска правда, весник на македонската емиграција, кој ја поддржувал идејата за Балканска федерација. Од првиот до 11-тиот број уредник бил Димитар П. Ефтимов. Весникот ја поддржувал идејата за Балканска федерација како единствено решение за траен мир на Балканот. Од 12-тиот број весникот преминал во рацете на протогеристите, при што Ефтимов ја напуштил редакцијата. Од весникот излегоа вкупно 52 броја. Беше тоа на 3 септември 1944 кога повеќе од 300 балисти со голема бруталност почнале да се пресметуваат со населението во селото Маврово, Гостиварско. Се што ќе најделе пред себе, убивале и плячкосувале. На крајот го запалиле и го уништиле дотемел целото село. Изгорени биле повеќе од 150 куќи, плячкосани повеќе 1000 крупен и ситен добиток, претепани и убиени многу жители. Беше тоа на 3 септември 1995 кога по 7-годишно мирување повторно проработи металуршкиот комбинат за никел и антимон Фени кај Кавадарци. Беше тоа на 3 септември 1997 кога кај селото Жидилово кај Крива Паланка во Македонија пристигна природниот газ, со што почна процесот на гасификација на државата. Беше тоа на 3 септември 1999 кога на граничниот премин генерал Јанковиќ меѓу Македонија и Сојузна република Југославија почна со работа царинската служба на мировните сили на Обединетите нации УНМИК, кои наплатуваа царински давачки во германски марки. На 3 септември 1900 година во Струга е роден Ристо Карле, македонски драмски автор, еден од основоположниците на македонската драмска уметност меѓу двете светски војни. Тој бил богато надарен раскажувач, романсиер, врвен класик на македонската драма. Ристо бил еден од првите членови на Друштвото на писателите на Македонија. Почина на 29 октомври 1975. На 3 септември 1921 во Куманово е роден Христијан Тодоровски Карпош, народен херој на Македонија. Во 1941 година тој учествуваше во собирањето оружје, разнесувањето летоци и на билтенот Дедо Иван, што го издаваше градската партиска организација. Исто така учествувал во подготовките на првиот Кумановски народно-ослободителен партизански одред. Беше член на штабот на Кумановскиот одред, загина при нападот на бугарската војска во селото Билјача на 7 февруари 1944. На 3 септември 1925 во село Габрово, Струмичко, е роден Манол Пандевски, македонски историчар и академик. Во 1987 му е објавен избор од неговата научна активност во 5 тома под наслов Македонско ослободително дело во 19. и 20. век. Умира во Скопје на 21. мај 1998 година. На 3 септември 1931 година
е роден македонскиот поет, раскажувач, книжевен критичар, писател за деца и млади и фолклорист Радован П. Цветковски. Роден е во Сопотница, Демир Хисарско. Долго време бил во редакцијата на списанието Развиток во Битола, член на Друштвото на писатели на Македонија и на Македонското научно друштво и на Друштвото на фолклористите на Македонија, а исто така бил член и на Советот на собранието на Друштвото на писателите на Македонија и еден од покренувачите на манифестацијата Тумбекафе кафе песна од 2011 година. Радован П. Цветковски соработувал со повеќе македонски и странски списанија и весници: Современост, Нова Македонија, Литературен збор, Раст, Стожер, Современи дијалози и така натаму. Почина во 2022 година по кратко боледување. На 3 септември 1939 година во селото Слепче е роден македонскиот писател Перо Миленковски. Завршил Педагошка академија во Битола, работел во редакцијата на Нова Македонија како уредник на Колибри, член на Друштвото на писателите на Македонија од 1995 година. Добитник е на наградата Ванчо Николевски во Битола. На 3 септември 1944 година во Маврово, гостиварско, при нападот на балистите врз селото, живи во оган биле фрлени Куне Трпевски, Симун Трифуновски, Евдо Десовски и Мара Штериовска. На 3 септември 2012 година почина Ана Липша Тофовиќ, југословенска и македонска оперска пејачка, родена во хрватскиот град Сисак. Таа на 4 август 1961 година влегла во историјата на македонската култура со првиот концерт одржан во црквата Света Софија, со што било означено раѓањето на манифестацијата Охридско лето. Почина на 3 септември 2012 година на 86 годишна возраст во Скопје. Од многуте награди што ги добила, таа е два пати добитник на наградата 11 октомври за улогата на Орфеј во операта на Глук и за животно дело.